Валандовчани бараат да се отворат пунктови за собирање потписи за референдуми во неколку населени места. Денеска тие доставиле барања до ДИК, освен во Валандово, пунктови за собирање потписи да се отворат барем во три поголеми села, за да може граѓаните полесно да го дадат својот глас за референдум. Со оглед дека е екот на пролетната сезона и граѓаните имаат работа преку целиот ден. Активистите сметаат дека би требало да има пунктови во Јосифово, Пирава и Балинци, но за тоа дополнително ќе одлучуваат. Од иницијативата „Спас за Валандово“ се задоволни како тече процесот за собирање потписи. Досега за референдум се собрани 1300 од потребните 2000 потписи. Потписите се потребни за одржување на референдум. 20% од вкупното население со право на глас, околу 2000 потписи. Со тие потписи се оди на референдум, каде што граѓаните ќе можат директно да се изјаснат дали се за или против отварање на било какви рудници во нашата општина. Во недела на 28 мај се планира фестивал на локална храна и локално производство, каде што ќе учествуваат локални фирми, каде што ќе можат да ги промовираат своите производи. Исто така на тој фестивал ќе има и работилница, каде што младите деца, ученици ќе може да ги изложат свои цртежи. Исто така ќе учествуваат експерти, геолози, каде што ќе може да објаснат на граѓаните зошто, кои се штетните последици од отварањето на рудникот во Казандол и останатите два. „Спас за Валандово“ бара референдум за рудникот во Казандол, кој е во фаза на отворање. Концесијата на компанијата „Сардич МЦ“ се протега на териториите и на општините Богданци и Дојран, зашто советите на овие општини едногласно изгласаа дека за работата на овој и отварање на вакви слични рудници, граѓаните треба да се изјаснат на референдум. Богданци закажа референдум за 11, а Дојран за 18 јуни.